prisutni se javnite obvinitelji Trajček Pelivanov, Ljubomir Lape, Vladimir Talevski, Netuka, Slobodovska, Džimi Micevski. Od braniteljite za Vladimir Talevski, da li ima nekoj prisuten? Milovski, za Nita Angelevska, Milena Umovski, za Ilska Sočen 22, član 45, otkaze. Potoa, Ilčo Bilđigerovski, Ljubčo Stefanovski, za krivično delo, zloupotreba na službenata položba i ovlastuvanje, od člen 353, stav 5, vo vrska so stav 1, vo vrska so člen 22, od krivični od zakonik. Obvinitata Julijana Jovanovska, za krivično delo, zloupotreba na službenata položba i ovlastuvanje, od člen 353, stav 5, vo vrska so stav 1, vo vrska so člen 24 i 45, od krivični od zakonik. Обвинетиот Јорго Ивановски за кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1 во врска со член 24 од кривичниот законник, како и обвинетите Маргарита Манаковска Чакаровска, Сашо Мицевски, имот на корист од 17.726.754 денари. Судот ги имаше во предиците доставени фактури и договорите за цесии и на истите поединечно ќе се осврне во писмо во кое учат учениците кои се превезуваат, фирмата или органот во кој се вработени работниците кои се превезуваат, здравствената установа во која се лекуваат лицата кои се превезуваат и предпријатието кој врши аеродромски услуги. Нарачателот на превозот и превозникот склучуваат писмен договор со кој се обвинетиот Владимир Талевски по точка 1 од алинеја алинеја 1 до алинеја 20, по точка 2 од алинеја 1 до алинеја 3 и по точка 3 од алинеја 1 до алинеја 63 го сторил кривичното дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1, а во врска со член 22 и член 45 од кривичниот законник. Износ од 5.287.499 денари. Од Друштвото за превоз на превоз услуги, производство и трговија ДИА Хера Трансдоел Улос Извоз Битола, износ од 695.611 денари. Од Друштвото за производство, трговство, трговија и услуги Марија Транс Улос Извоз Битола, износ од 1.537.774 денари. Од Друштвото за туризам, услуги, сообраќај и трговија Турист превоз ДО Увоз Извоз село Бистрица, општина Битола, износ од 628.939 денари. Од Друштво за услуги, превоз и трговија Хера превоз Новка ДОЕЛ Увоз Извоз Битола, износ од 607.075 денари. И од Друштвото за сообраќај и трговија Джими и Турс Увоз Извоз Битола, износ од 1.477.562 денари. Доколку не е можно од правните лица да се конфискува прибавената имотна корист, истата ќе се конфискува од сторителите на кривичното дело. Согласно член 105 став 1 од ЗКП се задолжуваат обвинетите да ги надоместат трошоците на кривичната постапка во вкупен износ од 287.465 денари, од кои што износ изречените казни затвор и условни осуди и условните осуди, имајќи го предвид и фактот дека за делот обвинетите беа определени мерки на предпазливост, ви замолив доколку дозволи судот 5 минути пауза да се произнесиме по однос на мерки за обезбедување присуство на обвинетите, како и по однос на веќе изречените мерки на предпазливост на делот обвинети. 5 минути само. Благодарам. Што е ова пауза од 5 минути, со ограда наистина станува збор за поголем број на обвинети и различен вид на извечените кажа. Как он идет на первую?